Civil Media. Кои се вашите прогнози со оглед на изминатиот кој што беше неуспешен? Не очекувала ли овој пат успешен попис? Вашиот личен став? Мојот личен став е, веднаш ќе ви кажам, дека зависи од самата организација на пописот, од надлежните институции и вклученоста во државата. Во тој контекст, морам да кажам, јас покрај моето учество во разни функции на пет пописи во кои што имам учествувано, за жал во пописот 2011 не учествував од разноразни причини или желби на некого, меѓутоа учествував во работата на Комисијата за политички систем во Собранието на Република Македонија, каде беше ставен на дневен ред предлог на Законот за спроведување на попис 2011 година. Тоа беше во 2010 година, каде што лично јас од стручен аспект, од експертски аспект, од моето долгогодишно искуство на учество во петте изминати пописи, да кажам кои забелешки ги имам на тој закон. Од таа функција не наведов ништо во предходното говорење за законот кој што треба да оди во процедура, до владата да го донесува и парламентот, меѓутоа и тука ќе имам сигурно одредени забелешки и сугестии, доколку имат одредени прашања или учествувам во некој од тие активности, бидејќи во изминатиот период не сум учествувал многу во овој сега на подготовки, е дека на тој закон имав, па не речам, 50 до 70% забелешки на самиот закон. На самата комисија за политички систем истите ги искажав и кажав дека од организацијски начин, од надлежности и од стручен аспект, дека имам голем број забелешки во голем број на членови, со предлог на како би значило тоа или што би било внатре корегирано и така. Но на самата седница, иако беше присутен како носител на активностите министерот за правда, директорот на Државниот завод за статистика, не ги прифатија и рекоа дека тие не се менливи од она тие што го предложиле. За накрајот кажам дека со таква организација, со такви подготовки, со такви надлежности и со префелување на активностите на други, а не на надлежната институција, дека таков попис не ќе може да успее, иако покрај моето долгогодишно работење во самиот Државен завод за статистика, каде што имам поминато 35 години и каде по пат на мерит систем ги имам поминато и сите работни места, со жал констатирав дека таков попис може да биде неуспешен. За жал, и тоа се случи. Случувањето или причините се на јавноста доста познати. Познати се појавите на Државната пописна комисија, која што оставка од председател, оставка од подпредседател, се растори Државната пописна комисија, бидејќи да главната функција и работа во работењето ја вршеше и надлежностите, согласно моите забелешки, беа во законот. Надлежна институција во светот за спроведување на попис се статистичките заводи. И не може да ја преземе одговорност и надлежността друг. Но и надлежната институција, Државниот завод за статистика, конкретно во нашата земја, треба да поднесува извештај едно друго или надлежност да има некој повисок орган. Од тој аспект е, веројатно тоа го прави владата, извештај до влада или извештај до собрание, како ќе биде регулирано во законот, е многу битно заради иднината. Од тој аспект е, поради сите појави проблеми, поучени од она што се случи во 2011 година, треба големо внимание да посветиме на самиот закон, што се натре ќе биде содржано, а после произлегуваат останатите документи. Тоа се од методологија, упатство, финансиски аспекти, програми и се она на соработка објавувана организација спроведена на попис, како ќе се спроведе на терен. Меѓутоа, сепак треба се внимава дека надлежните и стручните организации во светот тоа го прават во консултација, секако реков, со надлежната влада, со собранието, со јавноста и со сите институции кои што имаат допирни точки во сето тоа што е внатре. Цивил медија.